Православните верници и заинтересираните граѓани имаат можност да учествуваат во проектот за проширување и обновување на црквата Свети Атанасий во Брвеница. Паричните средства можат да ги предадат лично во црковната каса или пак да ги уплатат на жиро сметката за донации. На тој начин ќе помогнат да се преуреди еден Божји храм, за во него на молитва да може да се собира што поголем број верници, но и да учествуваат во еден творечки потфат на создавање на здание кој ќе им се остави на следните генерации. Начинот на донирање може да биде на директно во црковната каса и преку жиросметка. Ни треба средства за поставување на врати, прозорци, малтерисување и, нели, фриско живописот. Поголемиот дел е од црковното настојателство обезбедено, тоа е благодарение на верниците од Брвеница кои што овие изминати 12 години даруваа, не штедејци се себе си, донираа, спонзорираа. На 16-ти месецов со водосвет и молебен започнаа градежните работи за проширување и обновување на црквата Свети Атанасий во Брвеница. Митрополитот Тетовско-Гостиварски, господин Јосиф, во сослужение на повеќе свештенослужители од Тетовското архиерейско намесништво, чиноначалствуваше со Светата Божествена литургија. Осветени беа темелите на носечкиот столб, кој според проектот треба да ги држи новите бочни ѕидови и влез на овој Божји храм, со што ќе се добие поголем простор за внатрешноста на црквата. Се започне со изградба на надворешните ѕидови, лево, десно и напред пред вратата. Потоа, откако ќе се изградат надворешните ѕидови, ќе се отвори кровот на црквата и на тоа место ќе се изгради купола, која што ќе се држи со лаци, нели, на надворешните ѕидови. Всушност, старата црква ќе биде внатре. Олтарот нема да изврши, нели, да се менува, да има никакви градежни работи во олтарот, само во наосот ќе се добие поширок наос. Понатаму, во предниот дел се планира на влезот, од десна страна да има продавница за свеќи и сувенири, од лево да се изгради каштелница. Значи, сето ова ќе биде во склоп на целата црква која што имате на сликата приложено. Понатаму, вториот дел, откако ќе се заврши со црквата, ќе се изврши партерно уредување, се планира, значи, да се изгради нов базен, нели, за спуштање на чесниот крст за водици, летниковци, се планира зеленилото подобро да се уреди, така што целиот двор и не само црквата ќе биде значително видоизменет. Црквата Свети Атанасий во Брвеница е изградена во 1922 година врз темели на црква од далечната 1628 година, која исто така била посветена на Светиот Атанасий Велики. Храмот е осветен во 1930 година и по 88 години црковниот одбор и жителите на Брвеница презедоа иницијатива со помош на донации на верници да извршат обновување и проширување.